Независниот пратеник, професорот Ферит Мухич од Собраниската говорница упати протест за вчерашната изјава на еврокомесарот Јоханес Хан, дека Иванов непримерно се однесувал со премиерот Заев и шефот на дипломатијата Димитров во вилата на Водно и нивната двеминутна средба. Ако треба, ние ќе бидеме најголимите критичари на секој наш представник, но не смееме да допуштиме нарушување на нашето достоинство и суверенитет, рече Мухич и побара од пратениците подршка. Според Мухич, неприкосновано право на секоја држава, па и на Македонија, е да биде меѓународно почитувана. Иритиран сум од вчерашната арогантна изјава на Јоханес Хан на сметка на председателот на една самостојна, суверена држава, Република Македонија. Не може да дели лекции никој на председатели на држава, без оглед каков е ставот. Тоа е суверено право на институциите и граѓаните на таа држава и вакво непримерено делење лекции јавно покажува дека неговиот став кон Македонија со ова изјава покажа минимум почитување, односно никакво почитување, и мислам дека мораме да се залагаме за достоинството. Нашето суверено право и само наше право е да изразуваме јавна критика, а официјални актери од други земји на тоа не би требало да имаат право во иднина. Вчера, еврокомесарот за проширување на Европската Унија Хан во интервју за МИА, вака ја коментираше одлуката на Иванов да го прими само договорот со Грција, но не и Заев и Димитров. Не е соодветно за претседателна држава да одбие да разговара со премиер, со министер за надворешни, за да добие информации од прва рака. Мислам дека премиерот и министерот за надворешни целосно ги почитуваа уставните насоки и можам само да го повикам итно претседателот да преземе одговорност. Ова не е прашање на прифаќање, но во демократија може да очекуваме да се слушаат луѓето меѓусебно и да дискутираат. И не треба да се заборави дека шеф на држава е на некој начин модел за многу луѓе во една земја. Претседателот како директно избран има специјална позиција и одговорност и треба да е свесен за ова, инаку и наштетува на функцијата, рече Хан. На денешната собраниска седница спикерот Џафери Гискара претениците, откако по час и половина едва и успеа да собере кворум, најави дека следната седница јавно ќе ги прочита имињата на оние народни избраници кои се во собраниската зграда, но не и на седница. Мнозинството ги изгласа новите членови на Агенцијата за хартија од вредност Лиле Делиџакова, Кирил Јовановски и Зоран Колев. Беа донесени измените на Законот за лекови и медицински средства и Законот за Царинска управа.